Ги исполнили референдумот очекувањата на граѓаните и по една година од неговото одржување власти и опозицијата со спротиставени ставови од владеачката СДСМ. Денеска на пресконференција порачаа од и токму лани ова време, како на ниједна друга до сегашна политичка програма или избори, граѓаните не излегле толку масовно за да дадат подршка. Со таа велат јасно ги одцртале контурите на својата евроатланска перспектива, а денеска земјава, како што се пофали од Бихачка е на практ да стане членка на НАТО Алијансата, но и да добие датум за отпочнување на преговорите со Европската унија. Дедна година граѓаните јасно и недвосмислено порачаа дека се за ЕУ и НАТО. За напредок, за сигурна иднина. Преку прифаќање на договорот од Преспа. Со својот мнозински глас граѓаните упатија силна порака дека сакаме иднина во НАТО и Европската унија. Пред една година единствени против европската иднина, против Европската Унија и НАТО, беа Христијан Мицковски и Вомаро Допомане. Тие свесно избра да не бидат дел од таа историска шанса. Од опозицијската ВМРО ДПМ најпак со спротивен став, велат референдумот пропадна и тоа е факт. Евроинтеграциите се уште висат на конец заради лаги, криминал и корупција на државната мафија. Се додека октоподоте на власт, Македонија нема да исполни едно круцијално прашање, а тоа е борбата против криминалот и корупцијата. Со заштита на корупцијата не се носат храбри, напротив се носат криминални одлуки и за нив пишува европскиот печат. Во однос на денот, Цела година немаме никаков резултат по поднесените кривични пријави против Зоран Заев за подкуп во изборни цели и тоа е доказ за состојбите. Барем еден бизнисмен пренел порака дека работниците ќе добиат финансиски бонус ако излезат и гласат на референдумот. Се наведува во сообштенијето на ВМРО ДПМН. Исходот од референдумот беше само една најава за она што ќе следува пота и со што ќе треба да се соочи актуелната влада. Трката за обезбедување на потребното двотретинско мнозинство гласови беше неизвестна до самиот крај. Примерот за Кадафи тогаш тврдеше, оти се обиде да ги разубеди пратениците дека се работи за еднината на земјата и дека сега е вистинското прашање да се биде или не, но тврдеше дека нема да има никаков притисок и дека доколку не успе, парламентот ке распише предвремени избори. На крајот владата стигна до посакуваниот исход. На сметка на тоа опозицијската ВМРО да не остана без осумти исклучени пратеници од нивните редови, кои пак веднаш потоа формираа независна пратеничка група. Бојкотот на референдумот пак исто така доведе до делумни несогласувања Македонија во редовите на опозицијската најголема партија, амнестијата пак за настаните од 27 и моста на причина за препокувањата меѓу власти и опозицијата, како и тоа дали колку таа влијаше кај делот пратениците кои ги гласа оставните измени. И по една година од референдумот, власти и опозицијата остануваат на различните гледишта околу неговата успешност, но излезеноста на граѓаните.